Во соработка со властите на сојузната американска држава Охајо, Хонда разви проактивен систем за следење на состојбата на патиштата кој овозможува нивното одржување да биде поефикасно, а безбедноста во сообраќајот поголема. Проектот со кој се проценува дека ќе се заштедат околу 4,5 милиони долари годишно, веќе ја помина пилот фазата, чии резултати се импресивни. Податоците кои возилата ги собираат во возењето ќе помогнат за намалување на времето потребно за откривање на оштетувањата и за оптимизација на нивната поправка. На него се работи од 2021 година, за кое време возилата опремени со напредни сензори и камери во различни услови следат околу 4800 километри патишта. Се откриваат стари, оштетени или скриени од погледот сообраќајни знаци, дупки на коловозот, состојба на банкините, заштитните огради и хоризонталната ситуација и лошиот квалитет на асфалтот. Податоците што ги испраќаат тест возилата се следат и обработуваат во реално време, што овозможува практично моментална реакција на службите за одржување. Според она што досега се знае, откривањето на проблемите со инфраструктурата е доста прецизно. Точноста се движи меѓу 89 и 99 одсто.